26-годишно момче од Струми се е пронајдено мртво во атарот на Ново село со видливи повреди по телото. Безживотното тело било пронајдено од случајни минувачи на локалитетот Ореш на Топштинскиот центар синоќи околу 19 часот. Дежурниот лекар при увидот констатирал дека на телото има видливи повреди, соопштил струмишката полиција. На 7 јуни 2022 година во 19:10 часот во секторот за внатрешни работи Струмица било пријавено дека на место викано Ореш, атар на село Ново село, било пронајдено починато машко лице. Лекар констатирал смрт, а на телото имало видливи повреди. Увид на местото извршила уведна екипа и јавен обвинител, по чија наредба телото е предадено на обдукција. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Од основното јавно обвинителство соопштија дека телото е предадено на обдукција за да се констатираат причините за смртта и кога таа настапила. Паралелно ќе бидат сослушени сите лица со кои починатото момче било во контакт овие денови. Обвинителството тврди дека кај лицето настапила насилна смрт. Според првишните сознанија, кај лицето настапила насилна смрт. По наредба на јавниот обвинител врз телото на починатиот ќе биде извршена обдукција со цел да се утврдат точните причини за смртта. Од лицеместо се прибрани траги и материјални докази за кои е издадена наредба за вештачење, а се преземаат и други действија за откривање на сторители. Се наведува во соопштението од јавното обвинителство. Освен сторителите, истрагата треба да утврди кои се причините за насилната смрт над младото момче, чие тело беше пронајдено на пристапен терен над Општинскиот центар Ново село.